И по смртта името на Тошево трка по светска слава. Спомен куќата на гумење во Крушево се бори за најдобро архитектонско решение. Од вкупно 704 пријавени, во моментов спомен куќата на Тоше е на првото место. Најсериозна конкуренција се идејниот од концепт атмосфера во Калкута и музеот на меморијата и толеранцијата во Мексико Сити. Светскиот архитектонски фестивал е моментално најголем изложба на светската архитектура, каде што се излагаат објекти изградени од тековната година и каде што ќе се избира најдобар објект за 2011 година. По само 6 месеци од пуштањето во употреба, куќата на Тоше ќе стане амбасадор на македонската култура. Досега ја посетиле 110.000 посетители, а за неа онлайн гласа луѓе кои воопшто и не биле во Македонија. Секуловски вели дека наградата од публиката нема да биде материјална, но ќе биде многу значајна за промоција на објектот пред најголемите современи архитекти кои учествуваат на фестивалот. Публицитетот е најбитен, пошто фестивалов е пратен од преку 600 новинари, критичари, 1000 медија партнери, хостирање на преку 100.000 страни на интернет, така да публицитетот ќе биде неверојатен. Контакти со архитектонски фирми, со изведувачи, ќе се чуе едноставно у цел свет за овој објект. Гласањето заврши денеска напладне, официјалните резултати ќе бидат соопштени на 4 ноември.